И даме и господа, добро дадовте на GOX YouTube каналот. Вечер имаме малце поинакво видео. Видео во кој ќе се обидеме да составиме компјутер во вредност од 700 евра, или точно 750 евра. Обравме некои делови кои ќе ги вклопиме во овој компјутер, на кои се надевам дека и на вас ќе ви помогнат да составите, значи, ваш компјутер. Напомена дека во моментов и овој период кој одмина и поминува, е криза за графички картички, се помало се ги има на пазарот и се помало изборот. Обравме ние некои делови со кои би ви помогнале да составите ваш рачунар или компјутер. Прво на нашата листа е самото кучиште, се работи за PowerBox X910 Gaming ATX ARGB кучиште. Инако ова кучиште е достапно во Сетек, неговата цена е 1799 денари, или за оние кои не се од МКД, вкупно 30.83 евра. Ова кучиште поседува USB 3.0 1 порт, USB 2.0 портови и 1 HD аудио. Потоа поддржува интеграција или инсталација на 3.5 инчни хард дискови пута 3, SSD дискови пута 4, PCIe 7. Поддржува кабел менеджмент, има вкупно 700 вати напојување, со што ги задоволува основните потреби. Ова кучиште спаѓа инаку во на low range или поевтини кучишта, но сепак ќе си ја заврши својата работа. Второ на нашата листа е самата матична плоча, се работи за MSI A320M A Pro Ryzen DDR4 3200 MHz USB 3.2 DVI HDMI. Оваа матична плоча е достапна во Анхоч и се продава по цена од 3635 денари, за оние кои не се од МКД 59 евра. Оваа матична плоча има сокет AM4, поддржува CPU или процесор Maximum Ryzen, има чипсет AMD A320, поддржува максимална меморија, значи снага и гачина 320 3200 MHz, поддржува Dual Channel мод, има два слота за меморија, максимална меморија која може да се инсталира е 64 GB, има PCI пута 16 1 слот, има PCI Gen генерација 3 1 слот, има PCI 1X1 1 слот, SATA 3 4, RAID поддржува, USB 3.2 поддржува, USB 2.0 поддржува, serial порт, DVI-D, HDMI, DirectX 12, поддржува два вида на оперативни системи, тоа е Windows 10 64 битен и Windows 7 64 битен. Понатаму на нашата листа е процесорот, се работи за процесор AMD Ryzen 5 3500X, 6 јадра, 6 core, работи на такто 3.6 GHz, AM4 35 мегабити. Има 6 јадра, како што кажавме, base clock од 3.6 GHz, максимум boost clock највеќе до 4.1 GHz, поддржува или троши, да кажеме, 65 вати струја, максимална температура на која може да работи 95 Целзиусови степени, поддржана меморија највеќе до 3200 MHz, врстена меморија DDR4 и поддржава Dual Channel. Овој процесор кошта 9850 денари или за оние кои се надвор од МКД вкупно 160 евра. Понатаму, RAM меморијата, обрав 8 GB RAM меморија DDR4, работи на 2666 MHz, Kingston HyperX Fury Black. Цената на оваа меморија изнесува 2150 денари или во евра 35 евра. Меморијата е одлична, ќе се заврши својата работа. Понатаму, графичката картичка е малце поскапа, но ги задоволува потребите на поголемиот дел на геймерите. Незината цена е 20.999 денари или во евра 341 евро. Има график енджин AMD Radeon RX 5500, OpenGL 4.6, видеомеморија GDDR6 8 GB, енджин клок 1865 MHz, буст клок 1737 MHz, гейм клок.
Stream процесор 1408, memory clock 14 гигабити по секунда, интерфейс меморијски 128 битна, поддржува дигитална максимална резолуција од 7680 пута 4320. Интерфейс HDMI 1 влез, дисплеј портови има 3, поддржува или има вградено конектори за приклучок на струја 1 пут 8 пинови. Димензијата на оваа графичка картичка се 28 пута 12.7 пута 5.8 сантиметри. Ова е таа графичка, значи се работи за Asus ROG Strix RX 5500 XT. Понатаму, ова е кулерот кој ќе го лади нашиот процесор, се работи за Spire, како се зговара, SP805S3CB. Цената на овој кулер е 319 денари или околу 5 евра. И на крај, остана да го обереме и мониторот. Мониторот е Philips 22 инчен, неговото име поточно е 223V5LHSB2x00VLINE Full HD 5 милисекунди одзив VGA HDMI. Се работи за поточно 21.5 инчен монитор или 16.9 резолуција. Максимална поддржана резолуција е 1920x1080 на 60 Hz освежување. Response time, време на одговор 5 милисекунди. Врста на панелот, екранот TFT LCD. Осветлување brightness 200 CD на метри кубни. Контраст 10 милиони наспроти 1. Tilt минус 5 до 20 дегри степени. Портови VGA и HDMI порт. Одличен монитор кој ќе ги задоволи основните ваши потреби. Овој монитор се продава во Анхоч и неговата цена е 4680 денари или околу 76 евра. Вкупната цена на оваа конфигурација е 760 евра или во денари 46504 денари. Се надеваме дека барем малку ви помогнавме во одбирањето на компјутер за вас. И напомена дека овој компјутер спаѓа во рангот на средно висок буџет, со што немојте премногу да очекувате од истиот, но истиот овој е доволен да задоволи одредени ваши критериуми. Истиот е добар за гейминг и за работа секако, но на кој ќе можете да играте голем број на понови и постари игрици. И тоа беше се за оваа вечер. Доколку ви се допадна ова видео, еден лайк на истото, оние кои се нови, subscribe на нашиот канал, а ние ви посекуваме многу здравје. Бидете ми живи здрави, до некој наше наредно видување. Peace off. Чао.